Градоначалникот на Штип, Иван Јорданов, е новиот претседател на Советот на градоначалници на Источниот плански регион. Неговиот избор е потврден денес на конститутивната седница на највисокото тело кое го договара и планира развојот на целиот регион. И се надевам дека во наредниот период ќе носиме одлуки со кои што ќе дадеме допринос во целиот источен регион, ќе ги искористиме сите расположливи ресурси и капацитети за развој не само на Штип, туку и на целиот регион, впрочем, онака како што бараат граѓаните од нас. Овој состав го сочинуваат осум градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ и тројца од СДСМ. Дали сите подеднакво ќе имаат шанса да ги презентираат своите проекти, но и да добијат гласови за нивна реализација? Јас како претседател ќе ги застапувам интересите на сите граѓани од овој регион и нормално дека во заеднички интерес е да имаме одлична комуникација, впрочем тоа го покажавме и на денешната седница. Така да во наредниот период ќе работиме во интерес на сите граѓани, не само на општина Штип како човек кој што доаѓа како градоначалник на општина Штип од оваа општина, туку за целиот источен регион. Соработката на градоначалниците од регионот е од исклучително значење за секоја општина поединечно, но и за регионот во целост. Освен за поединечни проекти, градоначалниците имаат можност да се договорат и за заеднички прскања против комарци, координирани акции во делот на противпожарната заштита и слични за граѓаните важни активности.